Граѓаните ретко плаќаат со картички, велат посигурно им било да платат во кеш. Иако во земјава има нешто помалку од 2 милиони издадени платежни картички, граѓаните не ги користат често. Најмногу се користат за подигнување готовина, а најмалку за онлайн трансакции. Само исклучиво во кеш. Не користам. Можда е тоа што немам навика, претежно јас ако плаќам со картичка, авионски билет, друго не сум плаќал до сега со картичка. Не, мислам со тоа немам ништо. Само за автобуска карта. Не користите такава карта? Не, не, не. Зошто? Боле е кеш. По-паметно е кеш да имаш него да вземеш на картичка. Не знам. Така поише ми одговора. Министерот Манчевски не делава проблемот во слабото користење на картичките го виде во сиромаштијата на народот. Имам само една теорија зошто не ги користиме картиците. Имаме многу картици, ама празни се. Минус. Така да тоа е можеби причината зошто не ги користат толку нашите граѓани картичките. Според Народната банка, 67% од граѓаните платежните картички ги користат за подигнување готовина од банкомат, а само 29% пазарат со неа. Македонците немаат пракса ниту сметките да ги плаќаат преку интернет. Со картичките, онлайн најмногу купуваат играчки, облека и електроника.